Добро вечер, вести на Канал 5. Бројот на попишани граѓани по Пладнево достигна над 1 милион. До 15 часот денеска попишани се 1.034 лица. Попишувањето оди во најдобар ред и согласно планираниот интензитет, информираат од Државниот завод за статистика. Граѓаните кои имаат дилеми и нејасноти во врска со процесот на попишување, можат да се обратат во бирото за попис и на телефонските броеви кои се објавени на веб страницата popis2021.stat.gov.mk. Од Државниот завод за статистика посочуваа дека успешноста на оваа статистичка операција зависи од сите нас и е за сите нас. Честитка за динамиката со која што досега се спроведува пописот по Пладнево упати и премиерот Зоран Заев. Директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски за Канал 5 вели. И покрај техничките проблеми со кои што се соочуваат, статистичката операција засега се одвива успешно и очекува да заврши во предвидениот рок. Попишувачите и денеска се активни на терен. Проблеми има, признава Симовски, но тврди дека тие успешно се решаваат, не наидуваат на големи обструкции. Од диаспората пак досега се попишани 193.370 лица. Според Симовски, обемот на работа на попишувачите почнува да се намалува. Според него, целиот процес ќе заврши на време. Пописот започна на 5 септември, а треба да заврши на 30 септември. Првите резултати се очекуваат да бидат објавени на крајот од годинава. Да оставиме без прогнози и слични работи, бидејќи сега како се завршува процесот, како доаѓа при крајот, се намалува и обемот на работа, што се има нормално за тоа што стануваат помал број на домакинства кои што не се посетени оние најнепристапните места од државата и слично, каде што не очекуваме преголем обем ефект од работа, мора да се посетат сите, така да оставиме за времето. Она што е клучното дека очекуваме се, надеваме се, убедени сме дека ќе завршиме на време целата работа. Имаме рокот и во тој рок ќе завршиме. Нови 365 позитивни на коронавирусот и 23 починати лица во последните 24 часа информира Министерството за здравство од направени 4015 тестирања. Половина од новите случаи се во Скопје 183. Регистрирани се 551 оздравен пациент. Од починатите лица 8 се од Скопје, тројца од Велес, по двајца починати има од Куманово и од Кавадарци, по едно починато лице од Тетово, Прилеп, Битола, Струмица, Штип, Струга, Свети Николе и од Радовиш. Од пријавените 20 се починати во болнички услови, а 3 лица се починати во домашни услови. Вкупниот број на ковид диагностицирани во земјава од почетокот на епидемијата е 186.914, оздравени се вкупно 167.402 лица. Починати се 6.460. Бројот на активни случаи е 13.052 лица. Вознемирувачки настан синоќа во модуларната болница во Прилеп. Полицијата е во потрага по непознато лице кое вчера со хебла ја оштетило таблата за електрична енергија во болницата. За среќа обидот за саботажа или пак кражба не предизвикал дефект и не го загрозил здравјето на пациентите кои во тој момент се наоѓале во модуларната болница. Зоран Момировски ги има деталите. Вратничката од електричната табла преку која се снабдува со енергија Прилепската модуларна болница насилно е оштетена. По вчерашното краткотрајно невреме, проследено со силен ветар, вратничката се отворила, а тоа го забележало обезбедувањето на оваа здравствена установа. Пова веднаш е повика на полицијата, а крим техника ги одзела и снимките од безбедностните камери, со цел да се утврди кој насилно ја отворил вратничката која предходно била заклучена. И покрај нашето инсистирање на изјава директорката на болницата Кети Смилеска, со образложение дека нема овластување да дава изјави, само по телефон не информира дека за ова писмено известено и надлежното министерство и дека се утврдуваат деталите за оштетувањето. Дополнителни информации најавуваат за следните денови. Во Прилепската модуларна болница моментално се хоспитализирани 17 пациенти, од кои 14 се на кислородна поддршка, а двајца во тешка ситуација.
По катастрофалната несреќа во Тетовската модуларна болница, во Прилепската извршен детален инспекцијски надзор, при што е констатирано дека електричната инсталација на уредите и на апаратите за противпожарна заштита целосно се исправни, а обезбедувањето е засилено. Учество во толпа и напад врз службено лице. За овие кривични дела ќе се гонат притворените за инцидентите при петочниот протест во Тетово. Додека истрагата за пожарот во Тетовската модуларна болница, која што однесе 14 животи и 11 дена подоцна, се уште без многу одговори. Кои се причините кои доведоа до трагедијата? Деталите за ова ги има Михаела Димовска. Петтемина уапсени за инцидентите кои се случија на протестите во Тетово, меѓу кои организаторот Блери Махмеди се сомничат за учество во толпа, а четворица од нив и за напад врз службено лице, дело за кое е предвидена казна затвор до 5 години. Поради опасноста од бегство и повторување на делото, обвинителството предложи судот во Тетово вчера попладне прифати на сите да им биде определен 8-дневен притвор. Инцидентите кои се случија пред 2 дена следуваа по протестниот марш со кој се побара одговорност за пожарот во Тетовската модуларна болница. По вчерашните меѓусебни обвинувања на линија ДУИ, Алијанса за албанците и Алтернатива, со коментар за протестите денеска се огласија и од ВМРО ДПМН. Венко Филипче и Зоран Заев, наместо да си дадат оставка, тие апсат луѓе и дефокусираат кои што мирно си протестираат. Венко Филипче и Зоран Заев треба да си дадат веднаш оставка, за може истрагата се одвива непречено, да не влијат. Од обвинителството вела дека активно се одвива истрагата која ќе треба да ги утврди причините за настанувањето на смртоносниот пожар во модуларната болница. Но дали македонските истражители, но и германските форензичари дошле до одредени сознанија, се уште нема детали. Во исто време, обвинителството за гонење на организиран криминал води истрага и за набавката на модуларните болници. Обвинителката Русковска, која раководи со ова обвинителство, во интервју за Радио Слободна Европа, вели дека прво ќе се проверува целокупната документација и дали се прекршени законите, а потоа ќе одлучува дали некој ќе биде повикан на распит. Прво треба да ја видиме документацијата, па евентуално ако сметаме дека нешто во делот на набавките не е во ред, ќе се одлучува кој и дали ќе биде повикан, дали како сведок, дали како лице од кое се бараат потребни известувања, затоа што тоа све е се уште ќе биде во предистражна постапка. Во пожарот кој избувна во Тетовската модуларна болница вечерта на 8 септември, животот го загубија 14 луѓе. Македонија во изминатите денови се најде на првото место според смртноста од COVID-19. Доктор Злате Мехмедович во разговор за Канал 5 причините за поразителните бројки ги наоѓа во немање единствен протокол за лекување на COVID пациенти, но и ниската стапка на имунизација. Еве дело од разговорот што со него го направи Миријана Мирчевска-Јовановиќ. Една од основните причини да се разбираме е повторно вакцината. Значи, нискиот степен на вакцинација, односно стратегијата да се извакцинираат постарите, повозрастните групи кои што беа повулнерабилни во изминатиот период и запоставувањето на овие помлади генерации беше една од причините. Втора од причините е во процесот на кампањата која што се во однос на кампањата која што се води за вакцинацијата. Претежно и таа кампања беше во насока на тоа да ги заштитиме постарите, да внимаваме на нивното здравје, меѓутоа како да позаборавивме на здравјето на помладите. Добиваме сега ваква клиничка слика кај нив, пред се поради тоа што имаме и нова варијанта и тоа не смееме да го заборавиме. Новата варијанта е поагресивна кон младите и кај нив дефинитивно е една од причините со што се јавува потешка клиничка форма на болест. Многу фактори се во прашање, меѓутоа ако продолжиме на овој начин да овозможуваме широка трансмисија на вирусот толку лесно, без да достигнеме задоволително ниво на вакцинација, тоа не може да биде под ниво на вакцинација кој што ќе биде под 70%, ние ќе оставиме простор вирусите, односно коронавирусот, се уште да се развива, збориме да еволуира пред се, да се менува, да мутира и да создава варијанти кои што во иднина многу веројатно, не можеме со сигурност да кажеме, но многу е веројатно дека
многу почесто ќе ги таргетираат помладите, па дури децата. А и непочитувањето на ковид мерките се уште се секојдневен проблем во битката со епидемијата. Собственик на угостителски објект во Гостивар е лишен од слобода откако при контрола биле затекнати три лица без сертификат за вакцинација. Објектот е затворен од Државниот пазарен инспекторат. Според информациите на СВР Тетово, вчера вечер во 21 часот и 35 минути полициски службеници го лишиле од слобода 49-годишниот СЕ од гостиварското село Чајле. Во неговиот угостителски објект на улица Живко Брајковски во Гостивар биле затекнати тројца гости без сертификат за вакцинација. Објектот во кој била извршена контролата од синојке времено е затворен од Државниот пазарен инспекторат. Собственикот ќе се соочи со пријава која се однесува на непостапување според здравствени прописи за време на епидемија, согласно член 206 од Кривичниот законник. Обвинителката Вилма Русковска во интервју за Радио Слободна Европа открива дека истрагата за поранишниот генерален секретар на владата Драги Рашковски е во завршна фаза. Таа открива и дека се истражува како може Рашковски да си дозволи гаранција од околу 500.000 евра за замена на мерката притвор во домашен притвор, а во истрагата влегува и прашањето од каде му се парите на Рашковски за хациендата во Побожје. Истрагата е во завршна фаза. Го добивме материјално-финансиското вештачење, се чека уште едно вештачење. Треба до следната недела да стигне и тоа и ќе се повикаат осомничените да дадат своја одбрана доколку сакаат, вели Русковска. Тука ги завршуваме вестите, имајте пријатна вечера.